Катастрофална година за дивите печурки. Бербата на овие деликатеси заврши уште пред да започне, се жалат печуркарите. Најголемо разочарување има со вргањот, кој не се ни појави. Причина за лошата година е сушата, посочуваат експертите. Бројот на печурки дали ќе се јави или не зависи од многу други фактори. На пример, воздушната влажност, инсолацијата значително придонесуваат да се создадат услови, тоа е висока воздушна влажност и релативно ниска температура. Релативно ниска, говорам од аспект на луѓето, бидејќи ние на 16, 17 степени чувствуваме и студ помалку, додека тоа за растенијата, за печурките е сосема прифатлива температура. Но воздушната влажност игра огромна улога, бидејќи неопходно е за да се спречи исушувањето на плодовите. Понатаму, печурките не бараат директна сончева инсолација, бараат затемнети простори. Но не само сушата им создава проблем на берачите. Ниската откупна цена е причина за голем дел од семејствата кои порано живееле од овој бизнис, сега да се откажат. Таков е случајот и со семејството Тодорови од село Бања. Додека беше жив мажо ми, одееме ние на петјурки и зимаме многу пари од петјурки. Тогава печалката беше многу голема, а сега се евтини, да ви кажам. По колку оди 1 килограм печурки? Сега суровите се убавите по 120 динара, а овие не знам колку се суите. Од годините понапред беа по есента, есента веќе 500, 600 динара килото беше убавите, првата класа. Во време на берба треба да се биде крајно внимателен. Во природата може да се најдат многу видови на печурки кои тешко може да се препознаат и да предизвикат сериозни последици по здравјето. Експертите апелираат на берба да одат само оние кои се сигурни во себе.